нашата безбедност, безбедносен апарат е во тој синџир на НАТО во кој течат многу сензитивни информации. Кои се вашите сознанија и толкувања за овие настани? Па уште да додадам дека деновиве слушаме информации дека во тајните служби се, во разузнавачките, во АНБ и така натаму се враќаат луѓе кои што беа на високи функции од времето на Груевски, кои што се прононсирани антизападни, вакви, такви и така натаму. За жал, тие информации се точни, колку што можам да разберам. И тоа е причината што изминативе месеци, не само последниве денови кога ова се случува, стратешките партнери ја имаат ставено таа кореспонденција на чувствителни информации на минимално ниво. Тоа го предупредувавме, они не разбираат дека кога ќе се разлупетаат со некакви аматерски афери, дека овде ќе има резиденти кои тоа им е работа. Они нема да ти кажат веќе со вас не соработуваме, туку едноставно ќе го спуштат нивото до ниво на елементарни податоци, тоа што мора. Знаеш, станува збор за целата таа клапа која беше околу Мицковски во опозицијата, кои се практично непрофесионалци, тие се, може да аматери, везат филмови, меѓутоа и тие му ја наполнија главата дека тој бил следен и се случува преседан каков што не е виден во ниеден европски парламент. Чи Заев кога ги објавуваше бомбите, па не го правеше тоа, да актуелниот премиер чита псевдоними на соработници на службите. Ма скандал. При тоа, неговите не му кажале дека од тие 20 што ги спомнја, тие Џокер и Цилиндер, кои биле, читај нивни, не му кажале, а може му кажале, па ој не знае, дека едниот е во врвното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, а другиот е заеднички соработник на нашата и на најголемата светска служба. Приметувате дека после тоа не ги спомна тие псевдоними. Не, не, и се тоа се изгасни, тоа потона како да не постоело, како цигла у океан кој ќе се фрли, а се тресеше државава 7, 10 дена, тоа Тоа било, значи, вика, ме следеа, кај те следеа, кога идеш у теретана да дигаш тегови и на Водно кога пешачиш. Следењето, разбирам телефон, разбирам кореспонденција, имејлови, меѓутоа да те следи некој, вели, и со децата кога одев на шетање на Водно, ме следеле. Што разузнавачки податок ќе добиеш ако ти со фамилијата одиш на горе на шетање на викенд на Водно?